по тоа што излегува од комисијата, не верувам дека ќе го поддржува. Добро, меѓутоа потребни се 61 пратеник, да, види, за да се донесе законот, не мора да гласа опозицијата. Власта ги има, потоа е знак прашалник кој може да отвара многу дилеми. И јас мислам дека тие дилеми не ќе може да се спласнат по многу лесно. Ќе влеземе во тешка политичка криза? Не, нема да биде тешка. Тешка ќе биде ќе биде тешка политичка во конотација на тоа дека не се прашува опозицијата воопште во донесувањето на законите кои се реформски закони кои ни се задача од Европската унија, од Европскиот совет и така натаму. И мислам дека ние наместо да се занимаваме со тие, ние се занимаваме со секундарни работи кои не се битни за Европската унија. Не се воопшто битни дали ќе има пржинска влада или не. Ја не видов дека излегол некој представник од Европската унија или САД да реше да ја поддржуваме владата со донесување на нов закон за влада. Добро, имаше една изјава од господинот Минчев кој што е практично и предлагач на овој закон за промена на законот за влада, дека имале поддршка од Соединетите Американски држави. Минчев и другите кои се на партија Знам, како се вика таа партија Знам? Да. Движење Знам. Нити се фактор во владата, нити некој ги поддржува, нити ги прифаќа нивните предлози. Они сакат да одат и понатака тоа што сакат да го кажат други, го кажуваат они, да добиват гласови по националистичка основа. Тоа е, мислам дека помината работа. Сметате дека токму затоа предлогот доаѓа и од конкретно од министерот за администрација? Сигурно, утре ВМРО ќе рече, па министрите Знам го... Јас ќе можам и да се повлечам, дека се гледа дека господинот Мицковски многу изјави што ги дава, па утре дента се премислува, па третиот ден пак не знам што. Тој беше првиот што излезе, кој беше за испитот за правосудниот испит. Господинот Мицковски излезе прв, рече, па да, имат право на албански јазик. Утре дента Филков не прифаќаше. Што договор? Каков договор? Ја не знам. И утре дента рече, ама требало да се донесе по себе закон. Видите сега, не може господинот Филков да биде појак од владата. Добро, меѓутоа еве има работни групи кои што работат на решавање на не може со Филков јас ти викам дека со Филков не ќе може тие групи да најдат заеднички јазик. Јас тоа го гарантирам денеска. Нема ништо да произлезе од нив. Ништо нема да произлезе од тоа, дека во тоа прво треба да ја води или да ја води партијата која има мнозинство во собранието. Тоа е ВМРО ДПМН. После тоа, втората, третата и четвртата партија, имаме една минорна партија која ги води комисиите за разговор и преговор за еден многу битен закон кој е изборниот закон. Јас мислам дека од тука ништо нема, само тоа го ставиле на дневен ред и ќе имаше реконструкција на влада и после ајде друг министер и трет министер. Јас мислам дека ако не се најде заеднички јазик за овие предлози да се повлечат, јас мислам дека опозицијата нема да прифати да биде дел од комисијата за изборниот законник. И после, што понатака знаат партиите. Меѓутоа, јас ги гледам малку пошироко работите, дека ќе се случуваат многу други работи кои овие ќе се запостават и ќе останат. Кои се тие други работи според вас? Мислам дека веќе има најави во државата дека ќе се притвори еден, ќе се притвори втор, не знам што, и имат чувство луѓето дека нешто ќе се случува. Кој не знае што да прават со државата, тоа е шапсат. Јас мислам дека многу работи ќе излезат на површина. Имаш ти пред 2 дена, 2 години не е председател на Фудбалскиот сојуз на РМ, меѓутоа вчера го уапси, за некои тие не биле нови средства, тие средства биле од кога е бил тој председател. Мислите дека тоа е дел од тие најави за дека ќе се апсат поранешни функционери? Па видите, ако не се апсил 2 години, сега почнуваат апсењата затоа што има нов обвинител или не сакал обвинител од порано. Јас мислам дека многу работи се случуваат, можеби поситни по тоа. Јас не видов ништо исот од тоа што пред 2 месеца најдовме, не знам, со тони маријуана, никој не одговара за тоа. Сварно не одговара. И српската страна
почна да не пишува, македонската страна воопшто не пишува ништо, а ние, државата ни е полна, секој ден полицијата влегува во куќи, наоѓа хероини, не знам, кокаини, маријуана, меѓутоа немаме нешто, истото тоа, немаме завршеток. А мора еден почеток да има завршеток. Да се навратиме на оние теми кои што се поактуелни, го споменавте и вие законот за двојно државјанство. По повикот на премиерот Мицкоски дека треба да се консултира и експертската јавност околу конкретно овој закон, од СДСМ денеска препозна еден вид на ретерирање од ставот од страна на владата и од владеачката партија, дека од кога побараа тој да важи нели од сегашниот пратенички состав за сите функционери, дека сега некако се повлекуваат од тоа. Препознавате ли и вие во таа насока исто како опозиција за законот за двојно државјанство? Денеска на пресконференција Филипче рече дека според тоа само кажува дека ние водиме политика купи ден продај. Овие рекле, вие имате бугарски државјанства, а овие сега така, ние ќе донесеме закон, дека тоа е ради тоа што значи така не се води држава, така не се води политика. Значи тоа мора да биде еден темелен закон, не може сега вака да прашаме. Пратениците ќе донесеме закон за да не може да биде со двојно државјанство, а министри имаме со двојни државјанства. Па добро, токму тоа е едно од барањето и од оној закон кој што го поднесе опозицијата. Во таа насока денеска и председателката Силјановска Давкова рече дека треба да важи за Како може министер со двојно државјанство да присуствува на седница, на затворена седница на влада? Ајде ми објасните. Второ, таму се отвара прашање, тој министер чита доверливи, строго доверливи материјали и државни тајни. Јас сум бил министер, стига до мене државни тајни. Значи, третата работа, ние тоа прашање сериозно треба пошироко да го разговараме, да видиме какви се искуствата и надвор од ова. Можеме да одиме и понатака за вработените, што е со заменици, што е со државни секретари. Така, меѓутоа да се почне од него. Докаде човек со двојно државјанство може во државната киријархија да биде вработен? Дали тој може да биде раководител на одделение, дали може да биде помошник раководител на сектор, или ќе може да биде до ниво на кај нема државни тајни. Значи, тоа е сериозно прашање. И затоа не е тоа, види, ќе донесеме за пратениците. А што? Еве, јас го прашувам. Добро, а како може еве ставене на маса каков таков закон. Имаме најава за амандмани, поднесени се амандмани од опозицијските партии, меѓу едно од амандманите се и да важи за сите функционери. Ставена обична глупост. Ништо не прочистено, не поразумено. Ама како тоа, видите, они ќе се најдат некоја коска, ќе фрлат јајко чинјава, нека се соберат, нека се дават сега. Ама тоа не е така, не треба влада да работи. Значи, тој закон мора да произлегува од потреба на граѓаните и на државата за регулирање на одредена материја. А не може денеска текнало нас, ќе предложиме, ама види сега дајте амандмани. И како ќе види тој закон? Значи, таа работа не оди така. Така не се води држава. Значи, тоа е сериозно прашање. Добро, меѓутоа и самите вие велите дека треба да се донесе таков закон, да се ограничи, да нема двојни државјанства. Мора прво да се разговара, да се отвори јавна дебата, да видиме експертската јавност што ќе каже, да видиме странските искуства какви се во други земји, оти наши луѓе работат во други администрации, има македонско државјанство, да што видиме како е таму уредено во тие држави, докаде во хиерархијата може да стигне државна. Дали ме разбирате? Дали тој може да работи во компјутерски центар кај има такви податоци? Што правиме со луѓе со двојно државјанство во безбедносните служби, во АНБ, во Агенција за разузнавање, во МВР, во Министерство за одбрана? Значи, тоа не е така. Мислам дека законот важи да нема двојно државјанство, тоа го спомена денеска и председателката во АНБ. Да, конкретно во оние разузнавачки служби. Ама имаме и други како да ги читаш личните податоци и матичните документи од Министерство за здравство или Фонд за пензиско или Агенција за вработување имаш двојно државјанство. Значи не е така, таа е многу сериозна работа, многу студиозно, мора на тоа прашање да се приде. Може на крај ќе дојдеме до ситуација да речеме добро само пратениците нека бидат, ама тоа мора да се разговара тоа. Значи не е тоа, види, ќе го направиме вака и се собра пет сезнајковци. Сметате дека не е соодветен моментот за тоа, бидејќи не дека не е соодветен моментот, така закон не се носи. Широки консултации. Добро. Широки консултации. Јас мислам дека тоа треба да се консултират и да ги видиме како се ние аспирираме да бидеме членка на Европската унија. Пред се европските закони. Да видиме дали се усогласени со европските закони, како прво.
Меѓутоа, младиното мнозинство сега го носи овој предлог, го предлага овој закон поради дамката што го има, дека викат дека ВМРО ДПМН е многу пратеници и други функционери во државата имат и бугарско државјанство. За ова се зборува. И сега они да се ние немаме, еве ние предлагаме два министра со двојно државјанство. ние предлагаме закон да ја одбегнува таа дамка. Меѓутоа така не се одбегнува. И мислам дека треба да се има првично, да се има предвид европското законодавство. Како они го регулира дека еден ден ние претендираме и јас сме аспиранти да бидеме членка на Европската унија. Второ, да видиме кое е мислењето на судските инстанции, Уставниот суд. Да речеме што дали е уставно или не е уставно. Тоа е прво. Дека доколку и се донесе еве од година јавуваат дека има иницијатива да Уставен суд да знаеш и да верува. Може и самото владино мнозинство ќе најде човек да го прати. Ние ќе го донесеме законот во собрание, ама има тука луѓе, има сега овде повеќе се зборува за бугарското државјанство, дека имаат луѓето и германско државјанство, нашите вработени, има и европско, други од европските држави, има и албанско државјанство, дека зборуваме, има тоа и од Албанија, албанци кои имаат државјанство. Меѓутоа, тоа не е тоа. Они сега сакаат да ја бришат таа дамка, ние го предложивме законот, го донесовме законот, ама Уставниот суд рече не. Ама министер може да бидеш. Ама Уставниот министер и затоа мислам дека тоа треба многу јасна порака до граѓаните откако ќе се вклучат сите, а посебно законите на Европската унија, европското законодавство. Ако има во Европа држави кои имаат двојно државјанство и Германија ти дозволува да имаш двојно државјанство, која е Македонија да забрани двојно државјанство? Или бидеш државен секретар во едно министерство, тоа ќе биде кај Македонија исто. Ама ако не може тамо, тоа не може и тука. Тоа е тоа. Добре, еве вие сте поранешен пратеник, дали доколку еве во времето кога вие бевте дел од собранието се предложеше таков закон, би прифатиле, дали можеби вие имате двојно државјанство? Јас немам двојно државјанство, имам само државјанство на Република Македонија, иако сум имал прилика да земам и друго државјанство. Меѓутоа, јас сум роден во Македонија, живеам во Македонија и иднината ја гледам во ова држава и работам за ова држава. Јас мислам дека и да дошол тогаш во тоа време немало такво, дека тогаш немаше македонци кои имаат бугарско државјанство, поради тоа што Бугарија не беше членка на Европската унија. И сега викат дека македонците земат бугарско државјанство за да одат да работат надвор за леп, да ваѓа за екзистенција. И тоа се покажа и докажа дека во изборите во Македонија излегува 300 луѓе, 400 луѓе излегува да гласат за што не е ништо. Не е ништо. Меѓутоа, тој товар го има ВМРО. Од времето на Љупче Георгиевски, кој беше пробугарска влада, слободно да кажеме, што денеска ВМРО не е пробугарска влада, затоа ги имаме проблеми. Добре, зошто да не се донесе таков закон за да немаме такви дамки во иднина па да се разјасни? Меѓутоа ние може да донесеме таков закон. Ако е против уставно, ќе го руши Уставниот суд. Добре, еве председателката, бидејќи почнавме емисијава со неа, вели дека нема уставни пречки да се донесе да важи за Европа ќе не тера да го смениме пак. Еве председателката вели дека нема никакви уставни пречки да важи за сите функционери. Тогаш зошто да не се разгледа? Ајде се кандидирам уште едно прашање. Ајде. Имам фирма во некоја соседна земја или во некоја земја во Европа. Немам државјанство, имам постојан престој. А имам фирма там, имам бизнис интерес. Дали ме разбирате? И станувам функционер во оваа држава. Или сум вработен во администрација. Загрозување на мојот интерес тамо може да има ефекти врз мене овде, да почнам да работам за таа држава или не. Значи, тоа се многу сериозни прашања кои треба да разговараме. Дозволено. Токму затоа е законот или да се откажете од бизнисот или да се откажете од функцијата. Епа, сега... Тоа сакам да кажам, че тоа се сериозни работи, тоа не се на Бојанчо Ѓорче му текнало, предложил закон и ние нема проблем. Не се спагаме и го усвојуваме законот и многу е добар, викаме. Не е така, многу прашања треба да се разговара. Мислам дека првично треба да се усогласи со европското законодавство. А јас мислам дека европското законодавство дава
да дава таква можност да имаш двојно државјанство. И државјанство на државата во која работи, кај си роден, и државата во која работиш. Меѓутоа, ако се донесе едностранно таков закон без пошироки консултации, што мислам дека и ВМРО ќе го трне, нема да го донесе, дека тој мислам дека дека тогаш знаеш што, ако се менува овој закон за државјанство, ќе треба многу други закони да се менуват, каде што па треба да се менува и уставот, може да одиме. Да. И затоа мислам дека ова е погрешна работа, затоа Уставниот суд одма ќе реши дека е неуставно. Од почеток ви кажувам, јас колку сум се разговарал со судии кои биле во Уставен суд, кои се занимавале со Уставен суд, што ги знаат приликите во Уставниот суд, овој закон ако се донесе одма ќе паѓа. Меѓутоа, владиното мнозинство рече ние донесовме, ние веќе немаме да имавме там таква дамка, а има пратеници кои сами признале или ги имаш и ги читаш во тие билтени дека имат. Јас види, не се противам да имат обичните граѓани да имат двојно државјанство за екзистенцијални причини. Ама да бидеш во власта, да бидеш директор, да бидеш министер, заменик и пратеник, тоа е недозволиво да имаш двојно државјанство. А знаеш колку директори имаш од сегашната власт кои имат двојно државјанство? Јас би ти набројал не знам колку. Дека тоа излаго друго сега прашањето е. Кој ќе знае кој има двојно државјанство? Кој е тај случај што ќе каже? Каракачанов знае, он. Добро, дали може би решение, еве имавме и една таква пратеничка која што потпиша на нотар, изјава дека не поседува двојно државјанство. Да, тоа е само изјава, меѓутоа како ќе се провери? И што се последиците? Ама што се изјава веројатно сносиш ама она ќе потпише во нотар дека нема, така? Кои се последиците ако има? По кој кривичен законник ти ќе го гониш? Треба, знаеш, многу работи треба да се менуват. Секој што вика дека ова може, меѓутоа последиците се огромни. Ако се менува законот за државјанство, ќе треба уште 4-5 закона до уставот да стигнеме. Не е баш така лесно. И уставот на крај. Да, не е баш така лесно му текнал на некој пратеник. Не знам кој го предлагал, дали пратеничко, дали мнозинството го предлагал. Да, мнозинството во собранието и сега му текнал, ајде ние не викат дека имаме бугарски пасоши, бугарски државјанства, ајде сега ќе им докажеме на граѓаните дека немаме. Не е тоа. Кој ќе докаже дека имаш или немаш? Никој нема да излезе, ќе оди на ноце, ќе потпише. Кои се последиците? Нема ништо. Нема кривична одговорност. Он може да каже јас под кривична материјална и тоа, ама под кој член од законот на кривичниот законник ти ќе го гониш? Кога он ќе се жали во Страсбург и европското законодавство ќе рече чекај Македонија претендира да биде членка на Европската унија. Нашите закони дозволуваат. И пак ќе ја тера Македонија да го смени пак законот. Да не правиме работи кои не се прифатливи за тоа кај што сакаме да станеме член на тоа семејство, на европското семејство. Добро, ќе видиме како ќе заврши целата оваа работа со овој закон, дали ќе биде изгласан и дали доколку биде изгласан ќе биде оспорен и ќе биде донесена одлука од Уставниот суд. Ајде да се префрлиме малку и на надворешната политика, имаме уште малку од емисијава. Споменавте и вие дека наскоро се очекува да биде формирана новата бугарска влада во Бугарија, која што ќе биде предводена од поранишниот председател, а иден премиер Румен Радев. Денеска владата, премиерот, председателката рекоа дека очекуваат дека ќе имаат пријателски диалог со нив, дека очекуваат дека ќе седнат на маса и дека очекуваат од Радев дека ќе ги разбере нашите позиции, односно потребата од проширувањето на Европската унија. Имајќи ги досегашните... Ајде, повелете, бидејќи завршиме со господинот Абдулати. Јас мислам дека им се грешни чувствата. Радев и како председател на држава доста е тврд во своите ставови. Да, ги имаме веќе, затоа реков познати се барем неговите досегашни ставови. Значи, јас долго време кога разговарам за руската политика, секогаш зборувам да таа не се подценува и гледате што се случува. Се трга Орбан, доаѓа Радев, кој што е уште поекстремен во делот на компатибилноста и поддршката со руските политики. Сега, дали бил Орбан близок со оваа влада, како и да е, Орбан беше пријател на Република Македонија и наш поддржувач и
да речеме, таа негова влада поддржувач на Македонија кон европските интеграции. За жал, не можеме тоа да го кажеме со Бугарија. Они имаат своја агенда во која што сакаат да истераат некои за нив, под наводници зборам, историски чуденки, кои што сакат да практично да елиминираат дека ова е јазик нарече на бугарскиот јазик, дека сме нација од 44-та, дека историските дејци за кои што сметаме дека се македонци, не се македонци, пород тогаш туку се бугари, дека Илинденското стание не е, Илинденско туку Преображенско и така натаму. Значи, они не мрдат од таа работа. Со тоа што он има силен руски сентимент, на Руската Федерација не ја одговара компатибилна Европа и интегрирана Европа, што значи дека преку него само ќе има уште посилно влијание и поддршка да ова прашање се блокира кон нашиот пат кон Европската Унија, што значи дека ова прашање станува нашето и геополитичко, станува за нас многу опасно. Значи, Македонија мора и власт, и опозиција, и сите паметни луѓе да седнеме и да видиме како оваа препрека што ни се поставува од Бугарија ќе ја скокнеме. Не е доволно само да кажеме ние не прифаќаме, не сакаме да разговараме, за ова нема компромис и така натаму. Значи, многу е сериозно и моментот, геополитичкиот момент е многу незгоден за Република Македонија, поготово за мали земји како што сме ние, во кои што политиката на Соединетите американски држави, поготово Трамп, уопште не ферма мали држави и така натаму не нити се интересира. Нити се интересира, нити што е многу опасно за нас и затоа со ова прашање нема играчка. Има ли заострување на односите меѓу Скопје и Софија? Јас мислам дека нема да има подобрување. Јас мислам дека нема да има подобрување, а заострување. Вака, јас мислам дека ние сме свесни, кажал председателката и кој друг не знам, меѓутоа тие се погрешни. Само да ги замаглиме очите на граѓаните на Република Македонија, еве ние ќе се движиме, ние ќе се приближиме. Ако се добро, видел, но треба ли македонските се... власти барем да инициираат некаква може да инициират, може да инициират, меѓутоа ние треба сите заедно да се осврнеме малку поназад. Како ги доби изборите Радев? Ако некој ја прочитал неговата политичка платформа на неговата партија Прогресивна Бугарија, како се вика, и ако ја читат програмата, тука викат дека Македонија е втора држава на Бугарија. Многу јасно, кратко и јасно. Тоа е наведено во неговата програма? Да, во неговата програма и политичка платформа, што излезе на овие последни избори. И сега, јас сум рекол и ќе кажам, ако ние не успеавме со Борисов и другите кои беа полиберални да ја завршиме работата, а тоа беше, иако се обидовме и направивме, дојдовме до одреден момент, меѓутоа ние видовме дека со владите кои ги предлага, нели немаше мнозинство, не можеше да се формира влада и тогаш ги го предлага председателот на државата, имаше 2-3 влади така технички кои воопшто не сакаат да разговарат за Македонија, а не за македонското малцинство во Бугарија, што вика премиерот. Прво тука, втора работа е дека Румен Радев, така? Румен Радев се знае дека е еден бивш генерал, кој бил во времето на Тодор Живков, кој е многу близок со Русија, затоа што не дозволува да и се помага на Украина, а нема репресивни мерки кон Русија. Значи, и на Русија, за Русија како што е Србија. Затоа мислам дека Бугарија сака да го бугаризира македонскиот народ. Тоа да ни е јасно. Меѓутоа, ние тука треба да бараме поддршка од Европа. Ние не го прифативме францускиот предлог, европскиот, што е европски предлог, ама мислам дека ни бугарите, ни србите ни го сакат доброто. Иако ова влада, мислам дека е малку наведена повеќе кон Србија, меѓутоа ни тие, ни едните, ни другите. Може ли се нови барања и препреки од страна на Бугарија? Ај повелете ве прекинав на предлогот. Јас мислам дека од ова ситуација може да излеземе, да бидеме што поблиску
македонци и албанци во Македонија, за да можеме да се испротиставиме на една Бугарија, на една Србија. Ја ова го кажувам јавно, кој сака нека го сваќа како сака. Добро, не мораме да подигаме националистички политики. Условно кажано, ни од македонска страна, ни од албанска страна. Зошто не се постигне еден национален консензус Па нема, јас сум рекол неколку пати и во ваша емисија и во други емисии, кај сум бил, треба да има заедничка резолуција. Заедничка кој нема албанец пратеник или во институција кој нема да ја прифати. Албанските партии не инициираат, без разлика било која ама треба да инициират, викат македонските, условно кажано, македонските политички партии, викат немој да ни се мешате, а ние ве поддржуваме. Ја гледам дека албанските политички партии поддржуваат една таква резолуција да се испротиставиме на Бугарија и да ја викнеме Европа. Дајте бе, што е? Македонија не е втора држава на Бугарија. Македонија е држава во која живеат македонци, албанци, турци, власти, не знам. Може ли да се поднесе таква резолуција или еве велите треба да се истрапат сите други средства? Да резонираме. Притисок од Европската унија кон Бугарија, тоа значи Бугарија се повеќе да приближуваат кон Руската Федерација, што апсолутно не одговара ниту на Европа, ниту на НАТО. Што тоа значи? Тоа значи дека притисокот ќе биде кон нас. А ова што го кажува господинот Весели, тоа пак ќе зависи од тоа колку ние ќе имаме овде консензус за да се спротиставиме на таа работа, не само внатре во македонското национално ткиво, туку заедно со албанци, роми, турци, власи и така натаму. Така да тоа е сериозно прашање и јас сум убеден дека они може Европската унија да притиска, ама ќе притиска меко, софт, затоа што притисокот преголем од страна на Европската унија кон Бугарија и кон Рубен Радев, тоа значи негово поголемо приближување кон Руската Федерација, а тоа апсолутно не им одговара. Така е близок со политиката он со Русија. Тоа апсолутно не им одговара. Велите дека ако досега унијата не правеше притисок, дека сега ќе биде уште помал? Јас мислам дека уште по-резервирана ќе биде. Треба ние може да влеземе во Европската унија ако само дополнително се искомплицира безбедносната состојба овде на Балканот, како рефлексија од оно што случува во иранската криза и оно што случува во Украина. Во тој случај мислам дека Европа би побрзала, како што сака да побрза со Украина да ја влезе во Европската унија, во спротивно мислам дека и натаму ние ќе бидеме печени на Тиво Коган. Добро, меѓутоа тоа оправдано ли е тоа според вас да дојде до ситуација да биде нарушена безбедноста па да не е оправдано. Да се забраза тој процес? Не, ама ние сме лоши деца. Или лошо дете, дека сме една Македонија. Ние не ги слушаме советите што ни ги дават европските функционери или Европската унија во целина. Ние не сакаме да менуваме устав, не сакаме тоа, не сакаме ова, сакаме гаранции. Пак што поголеми гаранции кои ќе седнат европјаните. Ни рекоа дека ќе бидеме во НАТО, ако со Грција постигнеме договор. Постигнавме сме во НАТО. Тама ни рекоа дека ќе бидеме и дел од Европската унија. Не станавме дека Бугарија се спротиставуваше. Па кај беше тога што викаме Орбан беше многу близок со ова влада да помогне во има глас во Европската унија, имаше господинот Орбан. Начело со господинот Орбан самата Унгарија. Не ни помогна кој знае што. Не ни помогна. Абдулари, јас мислам дека сепак ние мора да побараме меѓународно посредување и вклучување на меѓународни меѓународни експерти во оваа работа. И треба веројатно двете држави да се согласиме која ќе ги видат сите факти, тие меѓународни експерти и така натаму, какви ќе бидат нивните одлуки, да ги почитуваме и едната и другата. Мислам дека тоа прашање е тешко решиво. Ти да бидеш пријател со Орбан, кој е против Европската унија и сакаш Европа да ти помогне. Немојте така, дека сите разузнавачки материјали од Европската унија он ги пренесуваше во Русија, нивните министри. И сега ти си многу голем пријател со Унгарија, начело со Орбан, и сега сакаш да ти помогне Европската унија. Ние ги изгубивме сите пријатели од Европската унија. Верувајте дека ги изгубивме. Ние можевме да бидеме и сме биле Македонија пример за тоа како се однесувало, он бил министер во влада и јас сум бил пратеник до 2002-2003 лидер на реформите била Македонија. Лидер на реформите бевме и лидер бевме во соработка со европските држави. Денеска јас мислам и мој совет е
Мој совет е, сакат да го прифаќат, нека го прифаќат, не ако не сакат, не сакат. Мораме да ги подобриме односите со земјите членки на Европската Унија. И тоа Германија, Франција, Италија, кои се најголеми држави кои можат да ни помогнат. Верувајте дека Бугарија не може да мрда, ама ако ние ги бараме правата на македонското малцинство во Бугарија, тоа е веќе превише. Времето истече, јас ви благодарам и на двајцата за вашето вечерашно гостување. Почитувани вам